Во пресрет на 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија, Општинската организација на Црвениот крст од Штип организира голема крводарителска акција, која ќе се реализира на 5 септември во просториите на Црвениот крст. Акцијата ќе трае од 9 до 16 часот. И по тој повод ги повикуваме сите наши сограѓани кои што се во можност да дојдат во просториите на Црвен крст Штип, како што кажав, во понеделник на 5 септември, во периодот од 9 до 16 часот, да ја дарат драгоцената течност и со тоа да спасат нечиј живот. Општинската организација на Црвениот крст Штип за секој крводарител има обезбедено скромни подароци и благодарници. Од останатите предвидени активности за овој месец, Камчев го истакна учеството на републичкиот натпревар по прва помош во Кавадарци. На 17 септември наша екипа ќе учествува на државниот натпревар по прва помош кој што ќе се одржи во градот Кавадарци. Нашите членови секојдневно се во просториите на Црвен крст Штип, се подготвуваат за овој државен натпревар и се надеваме на добар пласман и на добро знаење. Како што неодамна изјави Камчев, Општинската организација на Црвениот крст започна со подготовка на електронски весник за сите активности. Веќе се подготвува вториот број од електронскиот весник и првиот број од видеоинформаторот.